Рано утрово, после 5 часот, започнавме со гасење на големиот пожар на отворен простор, кој што вчера во попладневните часови изби веднаш покрај патот од Скопје кон Блаце. Овој пожар вчера навечер и во текот на ноќта се разви во голем пожар на отворен простор, при што зафати и делумно шума. Рано утрово Скопската противпожарна бригада со повеќе возила и екипи започна со гаснење, а како помош се придружија и два полициски хеликоптери, еден армиски хеликоптер, за прв пат еден Пинцгауер на Дирекцијата за заштита и спасување и еден Хермелин со поголема цистерна на ДЗС. Покрај нив на лице место има поголем број на пожарникари. Пожарот е ставен под делумна контрола. За жал, сѐ уште имаме активни два краци. Едниот пред малку успеавме да го ставиме под контрола благодарение на полицискиот хеликоптер, кој што со прецизно дејство со вода од ведро успеа да го спречи неговото ширење. Со повеќе информации ќе се јавиме во текот на денот.